Првите четири автобуси за јавниот градски превоз Штип ќе ги добие на 15 август, изјавија од општината. Општина Штип заедно со јавното претпријатие Стипион веќе ги прави последните подготовки за реализација на општинскиот линиски превоз кој што ќе се реализира на територијата на општина Штип. Периодов сме фокусирани на набавка и пристигнување на автобусите и до крајот на август проекцијата е дека автобусите ќе бидат во нашиот град, ќе бидат веќе брендирани, се со цел од 1 септември да можеме да ги обслужиме сите ученици кои што се на територијата на нашата општина. Во меѓувреме, јавното претпријатие Стипион организациски интензивно се подготвува автобусите да бидат ставени во функција најбргу што може. Јавното претпријатие Стипион забрзано се подготвува за воведување на јавен и училишен превоз во градот. Регистриравме подружница со новата дејност. Во финална фаза е систематизацијата на јавното претпријатие, со која се предвидени дополнителни работни места за извршување на оваа дејност. Го утврдивме возниот ред на застапените линии и релации, работиме на воведување на соодветен систем за наплата и контрола. Во исто време комуницираме и споделуваме искуства со други општини кои веќе го имаат воведено и функционира јавниот превоз кај нив. Паралелно се разговара со општината Карбинци за преземање на нивните ученици, со што Карбинци ќе реши голем проблем. Она што во овој момент го работиме е, веќе разработуваме план како општина Штип да дава услуги, односно да ги превезува учениците кои што учат во Штип, а се со жителство во општина Карбинци. Веќе разговараме, преговараме и се надеваме дека на наредната седница на Совет ќе имаме можност да ги донесеме основните одлуки и, се разбира, од 1 септември да ги превезуваме и оние средношколци кои што се од Карбинци, а учат во нашите средни училишта. Освен овие четири, за краток период потоа, Штип ќе располага со уште три автобуси, од кои два ќе бидат купени, а уште еден кој ќе биде ставен во функција е автобусот што владата бесплатно и го додели на општината.